Значи, денеска е 4 април, денот на тутунските работници, и како традиција, Институтот за тутун, бидејќи е една од организациите, односно институциите, која што се занимава со производство на тутун и производство на семенски материјал, денешниот ден го слави како денот на тутунските работници. Што всушност тоа значи? Имено во 1938 година тутунските работници, на чело со Борка Левата, се бореле, односно штрајкувале за своите права. И затоа овој ден е наречен денот на тутунските работници и секоја година традиционално тутунските работници во Република Македонија го слават, барем ние сѐ уште како традиција во институтот постои да се слави овој ден, 4 април. На овој ден, на вработените во Институтот за тутун, оние кои што имаат наполнето 30 години работен стаж, им се подаруваат златници во тежина од 3 грама и по една икона од нашиот патрон Свети Никола. 4 април, денот на тутунските работници, во оваа прилика, од името мој и името на градот Прилеп, му го честитам празникот на сите тутунски работници во Прилеп и Република Македонија, а ние како најтутунски, да речам, крај и област, имаме доста, така да денес ќе биде весело навистина, прославувајќи го овој голем ден. Му посакувам оваа година на сите тутунски работници да имаат полно раце работа и нормално добар берекет и приход, што многу значи за локалната економија.